Arima multitropurita z baga scolari arma издукала часовете им вицаре лимбели арманеска, нашли все ще слукрат за пецели идеи. Суцата интегра нао, а флоум троп ши ди нао пъна пас през дичаршара естан, ледона сколари, дископия, штипши, крушова, ла кампу ди вяра сум титлу, кануштари, антимис и леди култура арманеска, каресцану охрда. Ладишкидара официала, пенинга сколари и кудаскало е равенец ше активишца армань, дила суца с лярманешца ди охрда ши струк. Тимисит Васпит, Тимисит Скулар, Хорја, Тимисите Доне Нико Бавоски, президенто Аулие Демократика Армендозит Македони, Тимисите директоре Доно Милотин Станчич, директора дирекција Тининтари ад едукација Пелимпили а комунитасло, во надзуаши ги ни винит ла а дојлу кампу ди вяра, пунуштјари а антимисе културала арманеаска. Мине душе минти, кај јас ја ездо, а дојду кампу ди вяра, скрема англо три пут и прота вара, Суцата Интегра Нау организа ум кампу ди вяра. Шпининга цяти идеја ја ради мулту, ма си прота вара ду организам англо три пут. Акценту пагам пискуларија, кари сдухла часор ли пи лимба арманеаска, кари лоам бяса екзаменлу лимба ши култура арманеаска, тука се бази Крушова, Штип, Скопија ши Битоли. Куполу акампулу и ди вяра, јасти кумзаш амбицарија лимба арманеаска, но и шкандо фунда ма ест асоцијата, а беа маму ти скупац, ма приоритет багам пи лимба арманеаска. Пи та есто кампо ди вяра, на ете на јасти, пи драматизацији, пи джокури, по амбицарија лимба арманеаска, сли мотивам скуларги с дука перманент ла часор ли ти амбицарија лимба арманеаска, ку мутика нумерло скуларло, Баскряска, диспетика, кафеан, дупо дипитя реално и скулар, врем дизнал си адунам ацей скулар, кари перманент зуся, кари найма буни, кари спусира найма буни резултати ла цали часори, сайба посибилитати, зина ла ести кампори ди вяра, ју кумзаш при джокури, ку драматизацији, басам вяца, уна ника пати парти, ма импортанта парти, ти историја, ти култура арманеаска, баса до тема минти као аци, баса збрушти традиција арманеаска, Вало промовам ши фолклор до Арманеско и холо Арманеско. Скулари плати нуштил, а маеста рада се спонемка, вас презентам ши уна парти ди култура ши абута историја Арманеаска, вас потет сам зача цива мамото ти векли ли хор Арманешта. Тика наскутили нуме Арманешта, пита историја, мутрита пит историја. Експериенца наста, маш пракса, уника, екзакт пит кампур ли ди вяра, Скулари плати најмамуто сам бяца ти лимба арманеаска. А ести кампори пракса идија ши ти спуни нума што ваќе дони има што думе тута, ка ахтар кампори ди вяра најмамуто да контрибуци ти диштитари, а конштинца е национала ла скулари. Диспети ка цар најмабун плати звитјаска ту најма тини релики, а дупо ца супорта ку перифернили сентименту ка ау ориджина арманеаска. Пенинга ца, скема контрибуција, нуари сиба маша ца цива сам бяца, лимба арманеаска. Но ариси ба маша цяци баспата су кануаска алор понштинца национала, ма бас кануаска умколанту, бас садара су цами, шпислипсеску ка ца су цами бас континуазиш и бас арманат етернизати. Деца из пети, а бем на ети ести кампори ди вяра сли адрам традиција, тие ца на липсяшки Марија Джутор, Мари Христото е старада ва садука минтиш и ва саспунти Министерството ти култура, Карина Аджута финансијал, пининга ца Аджутора вунши ди дао компанија Арманешта, кури никути ви сун до Армај, уна јасти су цата акционара Фершпет, ли Скопија ши банка комерцијала Аде Скопија, ма, Бој зва дука минтијата, а ест у кампо ди вяра, ди а естар, но арес путеа се организијата фара Марли Аджутор, а домнули Никола Бабоски, а кури авям у нандама си, ја спусим тика си проекто јасти збор, ши ку Мари Харалзо си, кава на дасу сценери ти а ест у проекто, ши кава на Аджутата сло реализам ту пракса. Ни јасти Мари ти ни ци, а за јасти ку ној, ши до а еста рада и дао збор, зоми Бабоски. Буна зуа ла тоц, прота буна зуа ла тинереца настра, ка цаванухим, шнорес нерзим јува, ка сну јавим пејше тини тор, ферте, фумеја настра, ци липсешче, со вегла, а ця ци дистрипа пај, уавим тоц дедон. Ди нума меа, ди нума ди говернула Република Македонија, Харисто мулто прота,
ti entuziasmo ci lo spusi di integra nau, caristola ministeriat lo cucar, cu minister lo ci nu este deja le mare cama minister, ama avem andoi am da măsir și car dali și na om lo spuse bună vrere, ta s-o ajută pe istocam, integra nau pokaja deca eden dobar proiect може да оди во континуитет. Значи, овај камп, кој што се однесува пред се на културата, јазикот, традицијата, обичаите на влашкиот народ или влашката заедница, како што е Уставот во Република Северна Македонија, треба да се одржува секоја година. Од мали нозе треба да знаете дека треба да ги почитувате и сите други кои што живеат заедно со нас во Република Северна Македонија и било каде во светот. Доколку ги почитувате ними, и тие ќе ве почитуваат вас. Тоа е взаемно. Тоа е она добра енергија која треба секојдневно да ја шириме. Покрај сето она што го прави Интегра Науда преку часови за изучување на влашкиот јазик, меѓутоа тоа е неформално образование, целта е да изучувањето на предметот влашки јазик и култура да се влези онака како што е во закон и во устав предвидено. Многу се радувам што гледам млади лица, деловни ми ги познавам, деловни не. Благодарност до сите оние покрај редовната настава, значи наставниците, наставничките кои што се во редовната настава, меѓутоа исто благодарност и до Интегра Нау и вие пред се, вие двете, знам дека сте години во ова и правите се од себе. Дајте да направиме сите заедно овој камп, да го сочуваме, а редовната настава директора да ве замолил во наредниот период да ја прошири. Посакувам успешно, добро дружење меѓу вас, и од тука да излезете со едно ново искуство, со една нова позитивна енергија меѓу вас, што подобро да се запознаете, а да сте отворени кон сите други во општеството. Посакувам успешен летен камп. Благодариме. Радост и задоволство да повторно бидам меѓу веќе познати лица, да ја споделам активноста и важноста на она што Сдруженијето Интегра Нау го прави за културата и јазикот на власите, не само на власите како ученици, туку ете и нивните пријатели, соученици од училиштата кои не се може би власти, ама го учат и го осознаваат јазикот и културата на оваа заедница, во момент, во миг кога навистина е загрозен и јазичниот и културниот идентитет на власите, од особена важност и значение да се собираме, да ги осознаваме проблемите и заеднички да работиме на надминување на предизвиците и проблемите со кои се соочуваме. Би сакал да укажам дека и покрај задачата и обврската што имаат институциите, мораме да го истакнеме значението и важноста на невладиниот сектор, особено на Сдруженијето Интегра Нау, кои вложуваат несебични напори да ете и во рамките на школската година, еве веднаш по завршувањето на наставата, по втор пат организират еден исклучително важен настав. И морам да кажам дека во однос на другите можеби етнички заедници, реков, заедницата е загрозена, нема адекватна поддршка каква што би требала да има од меѓународните представници, од матичните институции и министерства, може би е добра, меѓутоа е недоволна, со самиот ентузијазам на луѓето се прави да бидат на рамките и на нивото како и другите заедници, меѓутоа тука секако дека треба да се истакне важноста на додатен напор и на додатен ентузијазам кој тие го вложуваат. Она што е исклучително болно, а тоа е што одредени препреки и, јас би рекол, зависта, која е најсериозна болест, го обременува тоа што жалам што во корпусот на влашката земница не се препознава важност на Сдруженијето и напора што го чини, туку со некои ситни суети и обструкции се негира и не се валоризира трудот на
на здруженијето, кој не само во образовниот език, но туку и во медиумскиот спектар чини многу напој и го покрива и го детектира вистинското значење на обстанокот на влашката заедница. Чест ми е што можам да го отворам кампот, посакувам многу успех, многу труд и ентузијазам и уште еднаш ја делам радоста што сум денеска тука со вас заедно присутен. Сакам да знаете, сакам да ви информирам дека овој кам, освен со помош на институциите и партијата Демократски сојуз на властите и управата, овој кам немаше да се реализира и немаше да биде во волкав обем без подршка на директорката на основното училиште Никола Карев од Крушево, каде што се изведува настава на влашки јазик и каде што има најголем број на ученици кои ја посетуваат наставата на влашки јазик, господја Оливера Чапкава. Голема помош, голема подршка на Сдруженијето дадоа и 20-та наставници кои ги одржуваат часовите по влашки јазик и култура, а тоа е господин Оставр Шоќе и господин Ајдин. Голема благодарност и на наставничката од Штип, таа е нова, значи оваа година започна со наставата на влашки јазик, Марија Стапенова. Напори да ги анимира учениците во Штип и тоа не радува, така што благодарност до сите оние кои што го помогнаа овој летен камп, кој дадоа придонес да се реализира, а голема благодарност и до гостите од влашките сдруженија од Охрид и Струга, затоа што некогаш подршката не е само потребна во поглед на финансии, туку некогаш и моралната подршка и подршка во однос на совети, а таквите совети ги добивавме и од двете сдруженија и од Струга и од Охрид, затоа што тие имаат искуство со настава на влашки јазик порано, уште од 95-та кога се одржуваше настава на влашки во овие два града. Такво едно искуство секако многу ни значи и ни помага да ги организираме нашите понатамошни активности. Кумари Харау, на кцам десто лукру, ку Јана, ши Харау пари кон парцам тутсно јас, си еста рада ахет мари нумер ди вчорад на маваци. Кум да си Шјана, кум да си Решаланц, си збрнени ти ди мини. Култура, јас ти уна Марија Веари Каринеја, која сата ди паринца и ди стрипаринција ност, стрипапања ност, липсеашти, а вему на облигацији су да се линти су ценен. А кари најма бум пати су ценатинири, а ишто си видема оаци ше муца алца, кари ја вем, ту социјатата наста. Шици ка тут сно или псеашти сву крам пеца, са инга са им, са ки ка сеас кът јас би импортант, сум веца лимба, кът јас би импортант су ценем со ви глем лимба су зборам. Ко ця маш вајдам унјенитора лимба е ја наста, а лимба е арманјаска. Ама, јара вазев, нув путем сингур, нали псеашти аджитор, шкаристок, Мулту, Домнул Бавовски, Домнул Милути Станчи, Христо Мулту, Асполилор, а директори е кари одуси маминти, кари јасте оаци на дръжати низина. Христо Мулта Вау, кари вини сиѓа, кари презентенца ди Сусенски Арманишца ди регионе Аеста, а шици ка тут сној дедун путем садрам мамоту ти идентитата арманеаска. Христо Мултуша тут са цей скулар, кари су на нами са оаци, кари и кану сун, ама веца лимба ши култура армај лопит скулили, ту унеспрали скули ту Република Македонија, а кари ну сун дирин за арманеаска за цем. А вен Македонија за оаци кари ун парта харао аш партиципеа за тој есту камп ди култура арманеаска. А шици ка дедун тут сној путем садрам мулту маншатиш, мулту мабуни лукри, ти тут сној. Кад ви гледаре а култури е ше лимбе и арманеско, нуј само веарите армајло. Јас те веарише Република Македонија ди Норд, ка ця јас ти, кът има мари диверзитатја, кът јас тиш, а веаре ма мари. Јо ам на ди ка мулт, кари ликсеашти, со ке кас јас ка ця, о ке кас јас. Ша авем сустенера, авем аджито. Ваш и комунитатја наста арманеска здаун ма мария форт. Бага уна, зацем, акцент пе ця ка помели липсящи звукала скули. Де си уштил, де си узборъл скулимба и кану уштил.
limba nuzbărăs cu acasă. Important e să zucă la sculii, că așiții, o spunem vrearea noastră, să ți să ne arăți avigliarea limbăi. Așa spunem a tuturor alanță că nămărim cu ația țihim și că vrem să rămânem ația țihim, că vrem să ducem minte comunitatea noastră și cultura care este cu securi înapoi, care stripă pânia noastră să o ținea cu securi, nu mult, mult mai greu chiro, și tora noi să chirem când avem susținere, poate nu avem cât vrem noi, ma guvernul și instituțiile ne da susține. Chiar dici tot ne are și tot ne va să aibă, a măcar să avem una cohezie, anamisă, tu, comunitatea noastră, care când lipsește să ne sculăm toți din drepturile armăilor, vă simt de adunci, atunci am pare că vă nehibă mama rizvetea și atunci să putem mama rezultate să dărăm și ma bun sus putem îmbuveti și cultura și limba armănească. La seară-ti poezie armănească, scularii învițară mă multu ti protili jgliote poeziile armănească, a cu agitor Ada Skylor era îngrăpsiti și îndau poezii permănești. Dețea seară, înși și ideea ti adrari himnă ti campul diveară cu agitora scularilor care vineră la estu campu. La dișclidarea oficială a sarile ti poezii, a Horia Tinie, asociatele Integranau, iadră celnic la comunile de Crușuva, domnul Tome Hristoschi, care cu aleapte zboară de adi susținere testul campu de vera, mașilă de mândă a scularilor, sunt viață limba armănească. Bună seara și bine vinit la seara de poezii în cadrul a campului de vera. Și voi să vă spun că a este radă, o avem ațatini la seara de poezii, să năhivă oaspe și primarul a comunei de Crușova, domnul Tome Hristoschi, și sluginuim cu un aplauz. Почитувани ученици, ја имаме таа чест денес на поетската вечер гостин да биде градоначалникот на општина Крушево, општина каде што има најголем број на ученици кои ја посетуваат наставата на влашки јазик, зашто голем придонес има и градоначалникот бидејќи ја поддржува оваа настава и ни е посебна чест и задоволство што вечерва е овде со нас. Ова е вечер на поезијата, каде што накратко ќе слушнете за првите почетоци на поезијата на влашки јазик, за првите поети кои се напишани на влашки јазик, за првите книги кои се печатени на влашки јазик. После тоа ќе направиме набор со вашата креативност, со помош на наставниците да напишеме и неколку поезии на влашки јазик, ќе прочитаме и неколку поезии на влашки јазик, ќе слушнеме малку и од драматизациите кои ги подготвуваме за утре, меѓутоа некои од вас веќе се подготвени, па би можел градоначалникот накратко да слушне како вие учите влашки. Во оваа пригода, значи чест ми и задоволство да го покарам градоначалникот на општина Крушево да земе збор и да ве поздрави на оваа поетска вечер. Добре на вите, ми причина огромна чест и задоволство што вече ба сум со вас тука овде во Охрид. Иако сме градоначалник, сум градоначалник на општина Крушево, сепак ги застапувам интересите за како на својата општина. Овде гледам дека крушевчани се во најголем број, околу 30 души, меѓутоа сакам да ги поздравам и учениците и од другите градови. Ова е, повторно ќе кажам, чест и задоволство еден ваков настан да се негува традицијата, културата, историјата. Особено се негува влашкиот јазик. Сакам да ви препорачам да го негуваме и да продолжиме да го негуваме овој јазик, затоа што заслужуваат, сите заслужуваат еднаков пристап и еднаков третман. Сите сме исти и сите сме еднакви. Тоа можам да го кажам. Не сакам многу да должам, сакам да уживате во престојот тука во Охрид и очекувам вакви настани да се одржуваат и во Крушево. Ви благодарам. На оваа поетска вечер ќе се обидеме да направиме и една химна за летниот камп. Се надевам дека ќе биде успешно. Овде е Марта, која иначе знае да свири, има талент за музика, така да мислам дека со нејзина помош, а секако и со помош на сите вас, да направиме една мини химна која може би ќе прерасне во традиција и ќе се ја пееме на секој нареден летен камп. Мислам за се, домна Јана Михајлова, президента Стати Интегранау. Тора сеара да слукрам нехамца пи креаци ниц хаику поезии, кари валя дрън дедун, скулар, даска и тусной дедун, тут
3-4 grupi și de aceea pistipsescu că va se iasă zicem ca rezultat, ca proizvod, va se iasă 6 niți scurte poezii. Колку имаме и дечиња кои што нема глашко потекло, се македончиња кои што еве поради другарството со деца од глашката популација решили и тие да следат наставата по јазик и култура на власите и делодни значи ни се тука на кампо. Така да веројатно понатаму ова што ние би сакале да стане, овој текст што се надевам со помош еве на под младокот овде на Марта, може би некои други деца, ќе може да направиме една музика и да стане тоа на вистина химна на кампот. Со тоа што секојаш ќе сме флексибилни, ќе може тоа да се менува, да се проширува, значи да вклучуваме и други влашки говори во нашата земја. Инаку, кампот предизвика голем интерес, и минатата година, но година во уште повеќе, и веќе имаме најави дури и од други земји заинтересирани од влашката заедница пред се, но никој не може да предвиди, може за 5 години ќе прерасне во, ајде да речеме, мултинационален, што значи може да вклучуваме и деца од друга националност, од други земји, така да и нината ми изгледа многу интересна и верувам надежна, што значи дека ќе го шириме овој кам, ќе го шириме заедништвото во нашата земја, но верувам и во регионот и по шире. Пи драматизација и пи мамулти теми, шаца ти лимбарманеска, ти професијели, ти патронатлу, ти суцаташ и мултеалти, скуларји, која джитора да скайлор, путура сам веца арманешти, мато идио киро, анвицара схибаш и актер, като ти драматизација раадрати, као на соја и димини пиеси ди театру. Vrlika din noi are multe formi. Natura este ca paradis, purișoară. Aniorizma de lindici să o ardeaști pe plături. Tuza o are multă agrim. Acrobet, leopard, vulpă, ursă, tigru și alte. Tuta e lepote zveda și pe munță. Maja a mea sunt Evelina. Tu mora în hor. Apropem în limitură, manuare vupetu hora. Multu voi când mi duc acolo. Mine am mult mare căne albă. Cum e asta mama? Arăm. Sigură e asta mușat și mințiment? Da, și multu vas măcă ose. Un lup a hrat măcă. Stăniham vas grumă. Като гурмазло, лидено си уноси, а во тихе като цел момент, при це пеликан. Но в поле гри, ше пеликан во видути тиаста с бърли скуса, осуди гурмаз, ше кафта харе, кали я джут. Харе, сигура и ста варе шакае. Ра и сред скарно ешче, харе сто сит, ка скусаш капо юди гура ме. Ай тура фуснути вет, Кама шесно ни еш дини ток јамај, а тумце си дурава ти мак. Химтенир, ши ја досим децизи избанам тумаре казав. Ще с кондициле ти едукации сам да ме буна. Кирово трец агонь. А мине е лепши три збана, туник, касаба. Јува ну ме ја консеску, хавае, јасте, кискина, тото јасте, а проб. Ама наш, чи кът јасте са хате? Зато си джумтате, а ще пту на сахата. Амбицай арманещия, ши агаршите киролу. Но мама ясте иле, линди крушува, ди тата е скорма, мама ясте македона, а маз чи арманещия. Лимба ностра яце дуце, ка Христову врута кроце. Јасти мани, видела? Ну, си сарбатори си мани. Мани, јасти патронату лас кулиле а ластра. Ајде се драм уне се близа ти да скал. Мамо, не, но хим лас кули. Штим хим либери. Ајде јас да се драм сарбриза ти да скала пир на няшни. Кънду вас синтра те адум си урам патронату лас кулиле. Маше ся, ајде се спонем ши по език. Уштим поезија ти да скала. Уштим! Бунат зоа склад. Кухарао дуа ди патронатлу. Ка
патронатло ко дигнитати шо портът по нума аскулили тогаря анвицът. Тогаря ли трицет, найма мушата ли за литобана? Да скалица, но аз тръкало на имушата. Как ли тахинима, нахини яще ди инима? Кухалдура ди дава на, а ваше са пи е рада. Смотрим питвери да мани кътра на хухари. Смецам диткаца, си му тряското тоти пръца. Кина дук пи мушата калиш и на пун лукринари. Да скалица на аз, а я сте ценира лас. Не дути маса инди, кодо хлори барин. Бой хит и нима една. Я не звуки ни се ескуда уцен. Уши. Харисто! Раптът ще му ти сито. А спорта страни адрати, дека на скут скрати. Армани, Дио, Версаски. Шива ми примно мулти у вас нети. Рома, Парижди, Лондра, Нью-Йорк. Шито мулти ати, Йок локури. Хвата да ви бъде. Йо, вой, ома професия и спецификата. Вой, сеско пилот, шива сбой, рубисти тут. Вас видец мулто стати, вас каноско мулто цивилизации и шикултури, скрямаш мини, вам и примно мулто. Гини дзъд, сумзащи, иди шаши е статут пикниор. А еш цитси лисецко, към татуара, към скута, като ша проецки. Ех, къд лисецко, къд скута ши харио. Я вас иску журналиста, ши вас ада ремиси, и ти ника към татуара, вас информес ти концертили атали, а вас информес, ши ти активитет ки ерманешца. Вас иску конускута журналиста. Ама врера исто сеску да скала пилимба арманеска. Вой са джутсно, кяра ама лимба дидада лимба арманеска. Пистепсеску ка вас еску буна да скала. Мини вой сеску я триса, ва и трепсеску менени. Папу ера хирург, ма мини вой сеску кардиолог. Ва сам вец муту, та сеску кардиолог ка наскут. А мини вой сеску ка наскута та ни смена ка Симона Халеп, а есту спорту у война има мути. А ти няма... Мини нуштю ника, му ама лапта. Плати васеско я триса, плати професора и ка архитекта. Мащици, но есть импортанта професия ка ривол изем. Импортанта ясте ка тот на васеско армана. Тут сной с арманем арман. Лимба јасте систем ди седми ку каре потес реализаму комуникати, а на миса ди ду. Ди тот наш тим ка лимба јасте инструменту ти комуникар. Ма де си јасте аши? Лимба омлу ню јасте маш инструмент. Ти петрицијари ши ја прокери информаци. Пат лимба се спори ши ја молци, валарни кутер. Кус бурера, конуштам култури ши цивилизации, а дръм социами ши аши манкло. Си он вицам лимба арманеска? Лимба есте семно ди идентитате, а ун попул. Ан вицаре ши сбураре, а римбалеи ди дада спуне ди идентитате а ностра. Јо ми цем лимба арманеско, ка ви дикеско арман. Диференца јасте му шутеца, ши мамари, а веари.
Mine mi duchesc cu ma avută că știu limba armenească. Mine o înveț limba armenească de tine, părinții și păpânlii a mei. Papu a meu smărea multu că era armen. Mi mărescu că escu armen. Multu voi să înveț limba. Normala este prota să înveț limba a mei de dadă. Limba armenească că escu armen. Eu nu esc orman, di doi părință ma, limba armănescu, u înveț di tine către origina a mea armănescă. Învițarea una nouă limba este mare vera. Învițarea limbalei armănescă este bună bază ti învițarea alte limbe. Este gine să înveță limba armănescă ca și vă na chichisim cu armăni de altă state. Eu mi frisesc cu multu cându, ina namisa de armani și zburas cu armănești. Am multă soț de Nord Macedonie și de alte state de Bibocan. Ei sunt multe spesti în vițare a limbi permanescă. Spuneți-le și el întors din nou la ce surte în vițare a limbi permanescă. Noi nu ne mărim limbi permanescă! Spare că nema mari harau scularlor, la feață răcânte si armaneșță. Suțată integra naut i scularii tu programă băgă și una parte de folclorul armanescu, ca ația iasti și una din nemam șateli părță de tradiția noastră. Scupolul iasti să rămână tubană și să scapă de chiar de rim șateli cântiți armaneșță, că tut știm că, când vă să înveață vă răcântic dinic, sțăni minti bana tută. Perifeni tu portul armanescu, scularii nu putea să scundă harau. Campul de vară era privizută și vizita mănăstirului Aiunaun. Iu scularii pe ningațația vzărăt istoriatul te adrare lăștui mănăstir, pe scurtul învițară și te istoria armănească. Ma, te istoria, te cultura și tradiția armănească, scularii învița și pe multi jocuri, scunuștea un colantu, u spunea numa lor și spunea ți-i schiamă cafe una numă și tu te-ați ali pe limba armănească. Jocurile toapă era ațeale fără care nu sputea, soarele îngălza și îi călisea scularii zducă toapă și să duchească veara călderoasă. Măsuțata integra nau. Șaclo avea programă cu care pe jocuri scularii putură să înveață mult în alizvoară permanește. Multe ori și singurii scularii întreba te vără zbor, te vără frază și șiții învița ațeații vrea să știbă. Campul de veară putem zducim că scularii sunt una fântână de idei. Cu mare vreare, scularii adrară și multi panouri. Un panou te suțată integra nau, un te locărli iubănează mă mulți armâni, un te tineri armâni, genitorul armănamilei, un te vigliari și țăneare tubană a limbăi armănească și un panou cu demandare ca soarele îngălzaște idiatituți. Cu aceste demandări, dzua de țoni, scularii sprimnară și pitcă să bălu o hrăda, iu cafe un citrițea, putu zvedă una parte de cultura armănească. Turiștii de Txane întreba care sunt armâni, a scularii cu mare perifanili le spunea tizărțina armânilor, tețea că armânii sunt un vechiu popul pe Balcan, că avem avută cultură și istorie care zbăraște te trecut la nostru. Să vzăm ți spusere organizatorii și dascalii, teța ți scheamă un actare turlii de adunare a scularilor tu un loc, că cum iasti campul de vera doi perada care și-a este în sănul o hrăda.
di pisi și a doi campo de viara, cunoștere a întâmpinței culturală armanească și de Liha Mihărsescu ca prezidentă asociată e post zăcea. Zua zicone, a treama analiză și după rezultatele post zăcea e scudelihă multu hărsită, ca rezultatele sunt de Liha mărți. Potom zduchim la tuta ești sculat, care după ceasuri pe limba armanească Крушова, Штип и Скопје, пи драматизација, потуда су амбеаца лимба арманјаска. А тали реплики нормалци ли амбеаца и драматизација? Потуда су витјаска лимба арманјаска. А вем ши скулар Македонј, кари и протовара со Тревасеску по лимба арманјаска, маделиќа Адрара Маре Фортур, та склада се амбеаца тали реплики ши во потез ви гледи ту тејски драматизација, та делиќа ау Маре Шуксесту амбеаца а лимба е арманјаска. A oa se vine dat în zâns de șoră Estoan, Ana Vean Trezăs, mai Estoan număr do Crâscu, se cheamă interesul de ziua tot ziua, tot mă multu creaște și ația de lichea mi hărseaște de spetica a oa se cioi că nu spură un colantul, atenție era în lutricut, de ziua că era interesantă și era bună, a bură și căire de ața, că am țară lichea în șarmăneaște și Estoan iară spusă lui interes să zină. Pe mine ația e scolar de anul trecut, ori avem și un ești scolar care vine dat, a pe succesul anul ține, Zaska je stumar. А е се јас сум на архитектура, ши писти все скука во континуалното и не торсе организам, а е се кам пори би вера, би светика, пракса, немаш во Македонија, немаш пракса со тата интеграна, маш и пракса мундијала спуника, а е се кам пори би вера да мари контрибуција ти амбицарија лимба арменеска, ши ти дешкитари а сентиментало и национал ласкуларија. А е се резултати сум ту под дека нис, ма ту ти ролу цини, а што кам ника мамар резултат. Пенин за драматизации, а ла се авем мути алти активитет. Ши ла базен, ла писина кандонертям, ша клоци зборам арманяшти. Мути збора а клоци амицара ти джокур, ту апа, ту писина. А ла се вдръш и ти профили жграти а поезии пелин барманяска. Мадрара е портер с кулари и садараш и азор поезии. Девация шиши идеяти адрари ун химна а кампули дивяра, организация Асоциата Интегра Нау, ши опис пишескука Ану Цилини ла Трей, ву кампу дивяра, ва савем ши ун химна. Ди спети ка авация вям с кулари, кари сунту талента с музика, ши за сим ку алора жидор садрам ши ун музика, ди спети ка текстул я сен тапсит, ши ва сиба ун буна мотивација ти с кулари, садара ун буна музика, а ши си како мундряшта ти или ке е алор, Та се арманека уна химна, ти кампул де вяра, конуштяри, антимце, културала, арманяска. Кампул де вяра, ти конуштяри, а култури, арманеска, миндим кари, мари си маси. Ка фокус група јасти, ти ни раме арманеска. Пяти ши пичор, ди трели скули, ди трели къса базит Република Македонија и ди Норд, ди Скопје, ди Крушова, ши ди Штип. Су на дна цалаци ту Primul șatul să vă ohărda și tu ținți zâli cu cântec, cu joc, cu învițare poezii, cu șicăi. Zbărăs cu permaneaște, înveață-te trecutul armăinilor, te tradiția armănească și stipsescu că vă sărmână un semn de stițăli, vă sărmână tu inimile altor și vă să mânduiască și vă să mărească pe armăname, vă să mânduiască pe initorul armănamei și cu aceea stipsescu că vă să priducă de care ninti, dar în minisora noastră comunitate, izborarea limbăie, ținearea identitatea armănească. Minică de scălită pe limba armănească, de știți, cu școlarea mea, sunt multe curioși, cu un parte, tu ești cu camp de gara, care se ține cu spitalul Metropol, Cristo Mirtu, Asociata Integra Nau și domnule Marius Deșinea. Isto ја стедив терди јан, кај ку скуларли ди скулија примара ди Крушува, партиципон ту кампул ди вера ту охарда. Кафи јан авем мамаре кафтаре ти партиципаре а скуларлор
тази нация тухарда, пикам култивера, ши съм веца лимба арменеска. Вой са како на Маре Харистот и интегра наоци ми даде посибилитате с хим партиципанца ту аистокан дивера ши ми дуеску ди ту инитор вас хим ту маму ту нумери ши вас аре маре сукцес. Прота Харисто мунту алистоцата интегра наоц кај ти дефтера ора у организер на исту кампу. Харисто мулту ал спонзори кај зедира мара джутаре да се организам на исту дефтер кампу и фичор филимба армонеска. Ал да скали кај адусира ту мама ренумир фичори ди касабази Копия, Штип и Дикрушова. Той сте цинци зеле, пичори да иши трейка сабац, скуму скура, ами сади наши, амвица, ти лимба армонеска, ти култура, ти традиция, ти портруле, ши ти алте лукре, ти армани. Индуеску, каде вера вазиним тунига мама ренуми. Тора дека ради писише дефтер лукам по диверата ни се смотритор, потем мултис за цем, потем с катогорсим, потем салавдам, потем ши са дуна ма нумер лушесно спонем цива, ма уна јасте сигура, ка еста турли идеја донареа скуларлор, вас хиба локлу, ју мулто ма евкула вас анвеца ши лимба ши кантиси ши историја арманаска. Вас антрибастици, а панда се јасти кала кампул скулари нос до кеску кала скули, мас до кеску кала дискурмари дивера, што ти цивала ли спуна да скали, линвеца ма евкула, кала си парка у натурли и да джукарари. Пенингаца скулари ска носко намиса, а дару на суцата ти бана тута. Шито сони, тут ще им калукр локофичори јасти мулту грел, а суцата интегра нао са каца децел грел лукру, та спата фомеля арманеска, санвеца лимба, култура ши фолклору арманеско. Тутко тут. Уна идеи ти кари липсящи сайбе Аджитор Дила Туц.